29 декември е 363-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште два дена. 1849 година почина Дионисио Агуадо, шпански класичен гитарист и композитор од времето на романтизмот. Во 1825 година издал прирачник за учење гитара наречен Школа за гитара, кој се препечатува и денес. 1920 година почина Марко Цепенков, најголем собирач на македонски народни умотворби, кои имаат непроценливо значење за македонската фолклористика, за етнографијата, за лингвистиката, за националната историја, за правото и за моралот на Македонците. Автор е на неколку публикации напишани на македонски јазик. 1926 година почина Рајнер Марија Рилке, германски писател, 1969 година е роден Линус Торвалдс. Го има започнато развојот на Линукс, јадрото за оперативниот систем, и моментално ја има улогата на координатор, која најверојатно ќе ја зачува до крајот на животот. Торвалдс го започнал развојот на Линукс јадрото, работејќи во слободно време на својата опрема. 1981 година почина Мирослав Крлежа, хрватски писател и енциклопедист. Според многумина, тој е најголемиот хрватски писател на 20-тиот век. Негови најпознати дела се Легенда, Хрватската рапсодија, Хрватскиот бог Марс, Господа Глембаеви и многу други. 1992 година, Долниот дом на холандскиот парламент донесе одлука за признавање на Република Македонија.